Uhu, Eva sem. God se improvizira, ama zato Marko. Da, mora da spomenem, дека немаме оган, затоа што ќе се уклучат алармите во телевизијава. Но имавте можност да видите пред малку во видеото на Easy Triple. Тоа е една прекрасна група која што утринава ни дојде од Битола. Ке го видели, Марко? Чекај вака и Гоце да се види. Дефинитивно, јас мислам. Само треба на тренинзи почесто оди, некако последно ми забушава. Што треба да одам на тренините? На На тренинзи тренинзи да треба почесто доаѓаш. Оди. На тренинзи. Посебен режим за младоќе. Имате? Да не вршите и уписи, да го пратиме Гоца. Ако треба за него, ќе направим упис. Уху, браво. Ајде да си седнеме. Повели Марче, седни си. Thank you. Си седнуваме. Да. Која е опримата која што ми ја донесовте? И јас така мислам дефинитивно. Да. Да не ти се црни рацега. Секоја чест и тебе. Дечки, добре ни дојдовте. Стефан е до мене, Стефан Миладиновски, Марко Трајков и Душан Шишик. Имате уште еден член, како се вика? Огнен Иловски. Да. Огнен Иловски, за жал Огнен, во некоја друга прилика. Да. Момци, много ни е драго што денеска сте дел од утринското шоу. Многу убава работа правите. Немав оган, да, тоа јас малку се разочарав, ама тоа е од безбедносни причини во телевизијата ќе се уклучат сите можни аларми, ќе ни слат пожар имаме. Инаку и без оган се запали атмосферата овде. Дефинитивно јас веќе онака. Да. Кој ќе ни раскаже за вашите почетоци или како вие се формиравте? Од каде целата идеја за Easy Triple? Да почнеме од најстариот член. Ајде, Стефан е тоа. Да. Во тие членови што сме тука, да. Значи групата е оформена во 2001 година. Тогаш значи биле тројца членови, затоа името делот Трипл. И често настапувале на трансжурки. И сите поврзано некако со трансжурки. Значи, а јас меѓутоа почнав во 2010 година. Како се приклучи Стефан? Како претпоставувам претходно имаше по дома си правеше некои акробации. Да. Значи претходно беше и мојата сестра во групата. Поздрав до неа. Женско сме имале. Да. Да, секогаш има. И кога има ја настапи во Битола бев често присутен, значи во првите редови. И после настапите дома со сукало. Добро. Замислувајќи дека е фаерстав, правев некои потези. Значи ја терав сестра ми да ми каже и така желбата да влезам во групата. Сестра ти зошто повеќе не е? Поради обврски на факултет тогаш, значи престана, така да не можеше да настапува. Ја мислев да не се превентирала со сукало, тоа си мест. Затоа си Стефан почнал со сукало. Да, со сукало. Момци, каква е вашата приказна почетоците, адреналинот, идејата за сето ова? Да, јас сум еден од поновите членови. Јас вртам не цели две години, онака. Шо знам, има потреба од луѓе, јас тогаш беше некој лето и си играв ново со вакви работи, онака. А кај ги виде на широк со како? Па не, се дружев со нив онака. Добра. И као прво го почнав како хоби онака и дојде ден кај што му требаше човек онака за настап и тоа ми беше онака прилика. Дефинитивно се вклучи. Биравме го, биравме. Да, и од тогаш не имам да стана да со вртење и онака мислам дека се кул оди онака. Да, дефинитивно. Душан исто е со старите членови. Душан, па добро, каде си, ајде. Јас сум од 2012-13 Стефан, така нешто? Да. 12-13. Како професор те гледаат. Тој е најстар. Тој го имаше да речеме гласо со уште еден. Моментално не е присутен. Се случи како случајно, спонтано, има е настап. Битола во бело нешто беше. Во меѓувреме има е тош исто повторно. Недостаток на членот. Да. Ора интересно е интересно се групата што онака ностоп варира членови, онака идат и одат, онака пример не знам, Easy Triple биле на 20 членови минимум, онака и различни генерации има, пример да поздрав до сите, има генерации пример што веќе се има жени со деца, фамилии, онака што не вртат веќе многу години, а може вртат фамилиарно, а може вртат да сподобно се вртат, да, али јакото што тоа што се менува генерациите, спиритот секогаш е задржан, онака и никогаш нема изумрено групата.
вади, секогаш се држи, секогаш има настапи. Дали сте единствени од ваков тип кај нас во Македонија што функционираат? Не, имаше една до две групи. Аз не знам колку са активни моментално, па мислам и не многу онака, али ние активно вртиме цело време. А дали онака вртите мазник? Вртиме, да, мазник. Врти. Само ние во Битола за Василица вртиме. Моменче. Значи, како пита, како ти кажам на Битолце. Ти го имате младе. Супер. Кои би се активностите? Јас се прашав предмалку дали настапувате на улични фестивали, бидејќи ова е нели еден вид на улична уметност. Ние се обидовме денеска во студиска уметност да направиме неуспешна. Значи вие сте баш за на улица, ве тука и на снег сте правеле, многу убаво изгледа. Да, да, дефинитивно контраст. На пелистер? На пелистер, да. Ниже поле. Да. Пелистер, да. Какви се активностите во текот на целата година? Има ли интерес за ова што го правите, настапувате ли по фестивали? Да. Меѓутоа ограничени сме со временскиот период, значи со делот на зимата не можеме многу да имаме активности. Делот на зимата е потешко за настапи, пошто онака има и временски непогоди, на пример са можеме вртиме на снег, ама на не многу снег. Малце снег има. Обично се во летниот период. Да, летниот период онака обично, да, скоро секој викенд имаме настапи. И што значи на пример, какви се видови на движења има со овие чуда? Па, овие дали се воопшто ризични, како функционираат, не знам. Движењето идат одборечки вештини се додека се не знам движи за тоа што тоа е. Да, значи движењето поќе од движењето идат одборечки вештини, онака. Баш онака од став, како боречка вештина, како став, како тоа, не знам. Како за боречка вештина. Баш така онака. И тоа се поќе од движењето, ами има и други движења, што се на контакт онака, кога користиш цело тело. Добро. И тие се интермедиет движење се многу јаки интересни. Пример, тие се движеа, не знам, околу врата, онака, цело тело баш користиш, не само шаките, каза и користиш инструмент. Баш да биде интересен перформанс. Да, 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 така нешто, да. Например, има ли побарувачка од типот на, не знам, за одредени настани, нешто да се случува специфично интересно, како манифестација, како некој избиднување, каде што ете би можеле да си најдете свој дел како во целата програма? Па обично може. Чекај малку само за приказ. Не, не, стварно тоа сакав да кажам. Че малку. Ама сте ми научил, си го научил текстот. Се одам домашното. Да. Ајде. Извини, прашање повторно. Дали може да се најде место во одредени манифестации, избиднувања, како дел од одредена програма? Дали има, дали ве бараат? Да. Па, за чудо почнаа да не бараат. Супер. По крштевки? По крштевки. По крштевки. По крштевки. Да, имаме на две свадби. По јули месец. Ова година имаме... Ти малку на Silent Beat, една минута. Веќе договорена крштевка, така да... Тоа ќе ни биде прв пат на таква избиднување. На две свадби имаме. Меѓутоа ќе видиме како ќе биде. Сте станале перформанси за една свадба. Како функционира? Како не се гасне? Како е, од што е направено? Материјал е направен, мислам, кевлар е тој. Што е тоа? Панцир. Аха, добро. Тој бавно гори во замена на азбест, ти знаеме азбестот дека е канцероген, и со средство за палење, осветлување. Газија. Значи и при голем, не знам, ветар движење не се гасна? Се гасна, ама по извесен период има, например, кевларо на потрошеност, колку е горен, си има процедури, например, кои што треба да ги запазиме, да знаеме. Истрошене, дали, дали е ризично, не знам. Па видете, со оглед на тоа, ако заиме дека... Затоа што со оген велат нема играчка. Епа... Ама они баш ти играат. Стара народна. Како беше она? Огано е добар слуга, но лош господар. Значи, сепак треба да го имаме тоа во предвид, дека ако му дозволим или му дајме да владе, сепак е опасно за нас. Да. Сепак... Треба се внимава. Што е предизвикот во целата оваа работа? Бидејќи да е убаво спомена и Душан, нема играње со угарот, меѓутоа предпоставувам дека адреналинот кога е во прашање и тоа како има играње. Значи стварно адреналинот е на високо ниво кога настапуваме и тоа не задоволува, значи. Уште малку на себе. Така да. Ајде, сега може. Сега јас се што да кажам со адреналинот да зборам. Да, тоа ти е предизвик. Не, сериозно, бидејќи мене малку ми делува веројатно и за многу мина од девојките,
позастрашувачки. Да, дефинитивно. Меѓутоа, видите дека имате и девојки кои што знаат да ви се приклучат и да го прават сетова. Па, пуна дојам има кој ќе виш девојка што врти огне. Не се сложувам да ти кажам. Јако е. Јако е. Да, и сви имале девојки, онака, сестра му, уште две, три, онака. Ама ти многу за сестра му си се фатил? Не, онака, не. Ми се чини дека зафатена, не знам. Да. Да, добро. Ги решивме вас на дилемите за тоа прашање. Фамилиарните односи, гуте им ги решим. И за, застаравме каде? Добро е кога има девојка што врти оган. Да, и тоа е добро, и за публиката, да, и за обш дојам онака. Тој ти види? Ема оно од искуство, веројатно знае. А, Гуце? И па како? Онака, ја се јадам таму. За чупинјата. Дички, какви ви се следниве планови? Ми споменавте предходно на Баскерфест, те настапувале тука. Ми спомена Унгари или Украина? Украина. Украина, значи, добро. Да. Каде до сега сте имале можност надвор од Македонија да настапувате и како сте прифатени таму? Па како што напоменав, кога правевме пре муабет, бевме во Украина. Тоа беше проект на YMCA Europe. И ние како дел од YMCA Битола, бевме дел на дел од тој проект и настапот помина одлично. Бевме добро прифатени. Таму има, имате конкуренција? Има... Имаш. Надвор од Македонија, значи, веројатно има многу повеќе да, вакви значи, групи. Да, по надвор на баскет, границите да. Се користи многу во повеќе цели ова. И планот ни е да доприме до поголем број на луѓе тука во Македонија, за да може да се користи ова во различни цели. Значи, да. Што значи тоа? Сега има во наводници уписи? Кај или како може луѓе да ви се приклучат? Отворени па, сте, предпоставувам. Да, многу сме отворени за таква соработка. Словно, нека не контактира. Секој што сака да се занимава со ова, може да контактира. Да, и се додека работи кој што треба и се труди, онака, и учи нови работи, дефинитивно ќе ви прифатен од нас и ќе ви... Се, а, добро, ќе биде дел од вашето друштво. Да, да. Какви се видови на движење имам со Маки? Онака, можеш да не разказваш. Да, па и ше преја јас ги поделив онака на... На обшти движење и на контакт движење. Обштите беа тие што идат од борачки вештини, а контакт реков како што користи цело тело, значи. Како што може да се види. Тоа се основните две поделби онака на скил на вртење, да речеме. Ова е маска има. Да, да. Да. Па имаме и костемографија при вртењето. Со годините се развија онака и тоа. Кој ги прави костими? Па самите. Самите. Се уште не, се уште сами. Се не во појавено некој да посака. Сирава ќе посака, ќе добиде понуда. Може би некој што вам да. Да. Не контактира така. На Баскерфест како си поминавте? Супер. Како реагира македонците? Се плашат да ви се приближат или не? Па, тоа е чудно кај нас. Сакат многу поблиску да бидат. Не знам. Јас такво искуство имам онака. Малце. Такво искуство имам на настапите онака. Баш дури опасно блиску и да догна онака место. Ви треба да нацртате една линија до кај смеат или не смеат. Да, да, да. Палиме кусно онака со оган околу нас онака и да нема. Да, не може да пристапи. Да, сега се учерено на журка. Тогаш бевме јас и Дуле во Делчево. Тип од публика да си помини на сред покрајме буквално онака. Да ми се пикне буквално. Да. Така да. И тоа беше малце опасно, да. Исто се помина во најдобар ред. Да. Битола исто имаше таква. Да. Уствари ти го удри еден. Да, ама немаме повредени са да се онака сериозно. Да не ја да не плашиме. Да не ги плашиме. Да не ги плашиме, да, онака. Добро, може и во некој пара да ги уплашиме да не ни идат. Нека гледат, нека стоја таму. И тоа може. Може би во некој настани што се организираат во рамките, не знам, таму од Домот на културата, и тоа правителица може да испрати ми покана да ве ангажираат. Да, да, да. Па имаме нешто ние со соработувано со Домот на култура во Битола. На некој настане. Пример за некој шо знам, кој ќе има некој премиери за филм, некој такви работи. Па мислам дека некој членови имат и со татар, нешто се работува онака, на татарски представи. Баш сте за насцена, да ви кажам. Што е следно, во смисла дали имате веќе некој договорено, освен Крштивката и Сангута? Зборувам како настан, како фестивал и така натаму. Или годината е на прагот, па... Треба да почне за апликациите. Да, во текст апликациите, пошто за сериозна летна сезона од сега почуваат апликациите, онака за посериозните фестивали. Охо, Битфест тамо. Да, значи има ново. Најдолго културно лето е. Ама не само фестивали кај нас, предпоставувам и надвор, така? Надвор, да. Пример, лани имавме можност да настапиме Албанија, Косово и Хрватска.
Браво. Беше много интересно, онака. Браво. Ова година се надевам. Хрватска каде? На по-високо ниво. На Самобор. Тој е фестивал. Имаше един фестивал Суфес, се викаше. Душа бев јас како волонтер таму. Ама ми дадоа шанса, пошто се занимавав со ога на фестивалот, беше циркус фестивал. И се онака фрај се поклопват и ми дадоа шанса да настапам онака и беше много јако интересно. Супер, момци, многу ни е драго денеска што, што ни дојдовте. Жалам што не успеавме сите ова да го изреализираме од безбедносни причини, ама ветуваме дека ќе ве гледаме некаде во Скопје, може да, да ве очекуваме во скоро време со некој перформанс. Па да, да. Или треба да, битола да, да дојдеме. Па, може да не очекувате. Може да не очекувате. А може и вие да не очекувате. Може да се очекуваме. Може и модиме да и на топено сирење ќе ви дојдеме. Да. Слободно. И на мазникот. И на чупи. Слободно. И на мазникот. И на чупи. Фала ви многу, друштво. Фала ви на вас. Така да... Фала за поканата, фала за дружоста и сето тоа. Тука сме да дадаме поддршка и аплауз за убавите работи, особено вакви адреналински нешта нас многу не радува.